Иго ја оживува Париската катедрала Нотр Дам, креирајќи свет полн со длабоки емоции, драматични судбини и историски моменти. Оваа величествена готска структура станува центар на приказната, символ на духовноста, човешката издржливост и уметност. Катедралата е сцена на неколку клучни моменти во романот. Иго, преку својата впечатлива нарација, го опишува низиниот архитектонски раскош. Витражите кои раскажуваат приказни од библискиот свет и камените светци кои го наблюдуваат светот одгоре. Во оваа свештена и возвишена атмосфера, драматичните судбини на Квазимодо, Есмералда, Фроло и Феб се вкрстуваат, создавајќи приказна полна со љубов, страдање и надеж. Иго ја користи катедралата и како метафора за поминување на времето и трансформацијата. Таа е сведок за промените што се случуваат во Париз и човештвото. Од светите обреди и молитви до љубовните сцени и трагедиите кои се одвиваат во низините сенки, катедралата Нотр Дам ги обединува сите аспекти на човечкиот живот. Со своите живописни описи и длабока символика, Виктор Иго успева да ја претвори Нотр Дам во жива фигура која комуницира со читателите и ги води низ лабиринтот низ средновековниот Париз. Како времето го менува Париз, како луѓето доаѓаат и си одат, носејќи ги со себе своите надежи, кајања и соништа. Моите ѕидови паметат илјадници приказни, а моите ѕвона одзвонуваат со судбините на оние што ги засомни во својата сенка. Го наблюдувам Квазимодо, како ги удира моите ձвона, чувствувајќи огромна страст и болка во неговото движење. Огледам Фроло, кој меѓу моите сводови бара одговори, но наоѓа само темнина. Ја наблюдувам Есмералда, која со секој свој танц на площадот носи живот и светлина. Но несвесно дека ќе стане плен на другите копнежи. Векови минуваат. Ќе ги надживеам и овие приказни. Ќе стојам гордо и ќе бидам тивок сведок на љубовта, трагедијата и вечниот копнеж по смислата на живењето. Јас сум Нотр Дам, срцето на Париз, споменик на човечката уметност и вера. Моето име е Феб, капетан на кралската стража. Целата приказна започна кога ја сретнав прекрасната Есмералда. Таа беше како визија од соништата со своите магични танци и светли очи. Не можев да им се отрнам на чувствата што ме обземаа секој пат кога ќе ја видев. Не знаев дека таа ќе стане центарот на мојот свет. Дел од приказната која ќе го промени мојот живот до секогаш. Есмералда беше неправедно осудена, а јас бев немокен да ја заштитам. Љубовта, која во почетокот беше извор на радост и среќа, се претвори во тага и неизвестност. Може би историјата ќе им памети како славен капетан, но моето срце тоа знае друга приказна. Приказна за љубов, кајање и неизвестност.
Јас сум Клод Фроло, архиджаконот од Богородичката црква во Париз. Ветив дека ќе му служам на Бога, ќе живеам по неговите правила, но Бог ја пушти да влезе во мојот живот. Ја видов Есмералда и мојот свет се распа. Како да ја гледам, а да не ја посакам? Како да ја слушам, а да не бидам близу, да ја копнам? Мојата љубов стана проклетство и ја посакував, а знаев дека не смеам. Се борев со себе, но желбата ме уништи. И затоа ја уништив и неа. Но сега веќе кога ништо не можам да вратам. Ја гледам истината. Јас не ја уништив само неа, јас се уништив и себе си. Мојата душа е загубена, мојот Бог ме напушти. И заслужувам. Јас сум Квазимодо, рекле дека сум чудовиште, дека моето лице е ужас, а моето тело грешка на природата. Сите ме гледаат со страв или обратност, но никој не гледа во мене, во моето срце. Моите единствени пријатели беа звоната. Тие не ме судеа, не ме одбиваа. Јас го разбирав нивниот јазик, нивниот глас, што одзвонува низ Париз. И тогаш ја видов неа, Есмералда. Таа беше како светлина во мојот мрачен свет. Таа не се исплаши, таа не се сврде со гадење. Кога ми даде вода, кога ми се насмева. Тоа беше прв пат некој да ме гледа како човек. Но кој сум јас да ја сонувам? Јас, што живеам во сенките, не можам да постигнам во сонцето. Но покрај се дадов се за неа. Ја заштитив, ја бранев, иако знаев дека никогаш нема да биде моја. Ако постои нешто што можам да му кажам на светот, тоа е дека и чудовиште може да сака. Есмералда! Есмералда, не можам да изразам колку си ми значена. Секој миг поменат со тебе и како сон од кој не сакам да се разбудам. Ветувам дека ќе бидам со тебе, Фред. Нашата љубов ништо не може да ја разбие. Ке те чувам, ке заштитам со се што имам. Ти си светлината во мојот живот. Верувам во нас, Фред. Нашата љубов е силна и непокорна. Заедно сме непобедливи. Ке ти го ветам ова љубов моја. Ке се борам, ке заштитам со се што имам. Ти ветувам. Сега мора да одам. Дојдување. Оставете ме! Оставете ме! Есмералда, не сваќаш силата на чувството што ги предизвикаш во мене. Секој пат кога те гледа, моето срце гори во страст која го преборува мојот разум. Оставете ме, намира! Немам ништо заедничко со вас. Сакам да живеам само во мир и слобода. Подалеко од вашите замисли и проклетства. Не разбираш, дете моје. Љубовта кон тебе е поека од се што сум доживал да си. Ти си моето уништување и моето спасение во исто време. Вашата љубов ме убива, а вашата обсесија ме тера во мракот. Оставете ме да бидам слободна! Знаеш ли колку многу значи за мене? Ти си како светлина во мојот брачен свет. Без тебе, јас сум само сенка, само звоно што одзвонува во празник. Симоно, ти си мој пријател, мој заштитник. Не дозволувај никој да ти каже дека не си достоен за љубов. Љубовта е во срцето, а твоето срце е чисто и вистинско. Знам дека не можам да бидам оно што го сакаш, но дозволи да бидам до тебе. Тоа ми е доволно. Ти си ми пријател, не сакам да те повредам. Моето срце е дадено на друг.
Благодарам што постоиш. Дури и ако не можам да ти имам, ќе бидам до тебе, до крајот на моите дена.